Еве, професоре, најактуелна тема ова со отварањето на бугарските клубови. Следевте, предпоставувам, што се случуваше во Охрид во петокот. Се најавува отварање на трет клуб во Богданци. Која е вашата проценка, да кажеме? Кој е вашиот став и предвидување за она што ќе се случува? Ќе се множат ли уште вакви клубови и може ли да ескалира состојбата кај македонскиот народ? Па, во секој случај ова не е нешто процес што ете како феномен сега се појави. Во секој случај проблемот има своја генеза, свој историјат, а поготово јас го поврзувам со од независноста на нашата земја, кога на некој начин ние се повеќе и повеќе ги се откажувавме од вредностите на антифашизмот. Значи нешто што нашата нација, нашите граѓани во Република Северна Македонија сега и тоа што е независна Република Македонија, треба да се гордееме тоа дека сме биле во антифашистичката коалиција. За тоа што може би не успеавме да го направиме во минатите 30 години, а го направија може би бившите Југословенски републики, барем од тоа што компаративно може да следиме, е дека на некој начин и покрај тоа што во комунизмот имаше, не може да кажем дека немаше ова неправедни осудувања и личности така натаму, меѓутоа на некој начин ете успеа да го донесе тој закон за рехабилитација што кај нас не се успеа се донеси, за да се направи уште подобра разграничување меѓу тие вистински да кажеме луѓе што беа жртви на комунизмот и тие луѓе што беа на страна на фашизмот. Дете на пример примеѓе земја Србија на некој начин успеа да го рехабилитира Дража Михајловиќ, да го одвал можеби на некој дел од неговата соработка со фашистите и почне како некој си херој, што уште тоа е дискутабилно, нели, на српскиот народ. Меѓутоа, кај нас е случаен процес, кај нас воопшто немаше дискусија овие 30 години, да се направи една направивме кој рехабилитација, што не толку и во јавността помина, пример за Петре Пирузе, мајски еден значен херој антифашист, нели, ја блисто мислам дека се уште не сум све доволно, ете, како нација, не сме се одолжиле на човекот кој што били прв министер за правда, нели, ако имаме една биста тама пред судот во Охрид на Петре Пирузе, мајски, меѓутоа неговите вредности, ја мислам дека во јавноста многу малку ги знаат нашите граѓани. Е, сега, во оваа ситуација, Ванчо Михајловистите, значи, такви имавме ние струјања во Македонија, што имавме Ванчо Михајловисти, значи, тоа не може да го негираме, меѓутоа многу малку тоа, кај нас се дебатира во јавноста, се каже за натаму, Ванчо Михајловисти, кои што биле, во секој случај, профашистички, кај нас ете, успеваат прво преку тој процес, знаете, се чувате пред 10-15 години кога почнете процес на лустрација, нали, на некој начин сакаше да се осудат кодошите на, да кажеме, на во систем, меѓутоа да се рехабилитират можеби некој дел, па и самиот Ванчо Михајлов имаше обиди да се рехабилитира преку таа лустрација. Колку тоа се успеа, не се успеа во секој случај, меѓутоа кај нас тој процес не е завршен. И сето тоа некако е во некој под тепих оди сета ситуација и кога ќе испливаат вакви, да кажем, негативни појави, тогаш нормално на никој нас не е се едно. А јас почнам ќе кажам дека мислам дека не е доволно антифашистичките вредности што ние и треба да ги негуваме, ги промовираме. И сега се случува ваква ситуација да ете, прво нашиот систем мора и тоа да признаеме. Значи, нашиот и правен, и, да кажеме, и систем, односно правосуден систем, та третиот столб, и, да кажеме, и извршната и законодавната власт, и тука затајуваме. Значи, може би сега затаи нашата, да кажеме, извршна власт околу регистрацијата на ваквите здруженија, меѓутоа, во сите модерни земји, тука веднаш прави корекција правосудната власт. Значи, јавниот обвинител мора да излезе веднаш, па и со судска пресуда се забранат вакви здруженија, кои што за мене, ваквото појавување, поготово еден клубот во Охрид на цар Борис III, кој што има директна командна одговорност за тоа што се случи за евреите кај нас во Македонија, да ние правиме здружение кој што ги негува ликот и делото, да не те кажа, а под негова директива или под негова
командна одговорност се случи да депортираме 12 околу 12.000 евра и да ги снема, нели, од нашата земја, од Македонија. И тоа за мене е потикнување на, нели, ја мене тамо и во кривишниот закон, потикнување на, да кажеме, расна, етничка, религиозна трепирност према еврејската заедница. Ако ние сеја на евреите, тука им негуваме, нели, ликови кои што се, може би, не може, но тој бил сигурно соработник на Хитлер, законот што е донесен за заштита на нацијата, нели, во тогашна Бугарија, подпишан од цар Борис, нели, со тој закон се направена, се до тоа што се направи према евреите. И ние се правосудниот систем, јавниот обвинител, никој не реагира на тоа, дека јасно е кој тоа потикнува и етнички и религиозна нетрпеливост на еврејската заедница, и тој столб треба да го гледаме, никој на тоа не реагира од нашиот, од нашиот, да кажеме, државен систем. И уште нешто, значи тоа што јас мислам дека ни фали, во ове 30 години, ние не успеавме да изградиме позитивен си като модел на заштита на човековите права. Бидејќи овде имаме, за мене барем, загрозување на човековите права барем према еврејската заедница, не зборува нормално и према македонците, кои што самиот цар Борис го негирал македонскиот идентитет, нели, и, па и Ванчо Михайлов, нели, Ванчо Михайлов го негирал тотално постојањето на македонците и македонски идентитет. И сега на во тој, да кажеме, негативен модел што ние го имаме, значи за да нешто реагира државата, мора некој да поднеси преставка, жалба, не знам, тужба, така натаму, па да донеси пресуда, па да реагира. Тој е така начин негативен модел што го имаме ние за заштита кој тој права. Позитивниот модел што го има скоро цел западен свет, тоа дека институциите реагираат веднаш, пред се јавен обвинител, народен правобранител, омбудсманот, реагираат веднаш, и со судска пресуда се забранува. Ние не треба да чекаме да, не знам, се донесе нешто од извршната власт, меѓутоа со судска пресуда, ако станува збор за осудување па и рехабилитација, тоа се прави со судски пресуди. Ние те зборуваме сега за Пирузе, меѓутоа Пирузе не е рехабилитиран со судска пресуда. Пирузе не рехабилитира, може би со, не знам, научни собири се прајани, така натаму, меѓутоа судска пресуда, па и за Ченто ние не имаме рехабилитација со судска пресуда. Значи, тоа што се прави рехабилитација на тие, кажеме, антифашисти, кој што е тоа поради системот, зашто го спомнувам тоа, да не ги мешаме тие антифашисти што биле осудени од комунизмот и со овие фашисти што биле осудени од комунизмот. Значи, ние тука таа некоја си граница, некоја не ја изградивме во ове 30-тина години, по моје мислење. Така. Дали ќе ескалира кај македонскиот народ ова никнување на вакви клубови како Печурки, што велат? Па знаете, овде има голема политика. Значи, мене ми е жал што, барем, ете, ние од Охрид, што сме ги познаваме луѓето, кои се, што се, сите знаме кај тие се беа дел на, нели, на едно политичко, или може би се уште не е на политичка кауза, тие што биат раста горе и тие што биат долу, до вчера ги гледавме, заедно политички делуваа. Така што, јас на вистина не знам што, знам многу добро, но че да неаме, да кажеме, вака, по-конкретни, да кажеме, концепти не ни се јасни, што е име крајната цел. Меѓутоа, од самиот факт што истите луѓе до вчера беа од тие што беа горе терасата и тие што беа долу, мислам дека станува збор за некоја си голема политичка игра. И ми мислам дека, не ја знам, потоа што да ги прашате тие луѓе како и што мислат и што планираат, зашто им е потребно да прават вакви провокации, за мене не е провокација во секој случај, вакви провокации во моментот кога пред Македонија стои еден голем предизвик, тоа е започнување преговорите, ни престојуваат измените на уставот кој што треба да ги направиме, ете гледам и вчера, во каков поголем уште предизвик се наоѓа Србија, нели, завчера или вчера беше, за да почнете да ги заврши преговорите со Европската унија, во споредба со тоа што го прави Србија, ние имаме, нели, машка касница, нели, што викаат, што треба ние да остапиме, а не треба да зробиме тоа, дека бугарите, како заедница, без разлика на ова што имаме сега нов процес на со посошити, што сега гласле, не знам, кажува 170-200 луѓе на бугарските избори, ние на секој попис од 48 година наваму, ние константно имаме во Македонија околу 3000 бугари, кои што тие стварно се бугари тука, дојени од Бугарија и не се, и нормално ја ги знам голем број на тие бугари што се наистина
не овие политички бугари, го бугари што се поетнос, тие немаат проблем со македонски идентитет и народ, и ние треба да размислуваме за тие, да кажеме, етнички бугари, не за овие, кажеме, натурализирани бугари, што сега не ете, и секој си има право да се изјаснува што сака во секој случај, меѓутоа неправдата дека а тоа мора да го знаеме ние, дека нашата преамбула признаеле ли не генерира дискриминација према тие што не се во преамбулата. Значи, да не зборувате балансерот, еден од таа дискриминација е празнување на празниците како неработен ден, втора дискриминација на тие што не се во преамбулата и многу други да не ги спомнуваме, а основ е преамбулата. Е, сега не само бугарите, тука се нели египчаните, тука се хрватите, црногорците, ете евреите, ете слушам дека и арменци нешто барат, па торбешите, значи нашиот концепт на устав или ќе го направиме граѓански или ќе ги наброиме сите. Иначе не може да дискриминираме. Сега таа промена треба да се направи, за жал ова доби друг контекст со преамбулата. Иако ако ги читаме сите извештаи на Советот на Европа уште 2002 година, Советот на Европа таа рамковата конвенција ни сугерира дека уставот не ни чини преамбулата во тој дел, меѓутоа за жал ние никогаш не ги решаваме проблемите како што треба и кога ќе дојде после вакви ситуации, тогаш се лутиме сите, не е криво што се случуваат вакви злоупотреби. Ова да кажа, кај злоупотреба од една политичка кауза, по моје мислење, на сетоа работа, и мислам дека ова ќе ескалира, може и ако не се презема со време мерки, пред се во правосудниот систем, јас мислам. Ете, слушаме дека и законот нешто за женен граѓан ќе се менува, меѓутоа не е решение само во закон за женен граѓан, пак ќе кажам, треба еден цел пакет на закони што ги имаме, меѓутоа треба да профункционира. Мислам дека проблемот е во нефункционирањето на системот и тука пак ќе се вратиме во тие старите проблеми, медиокритетство во институциите, клиентелизам и така натаму, не ги набројуваме. Значи сето тоа е во еден поширок пакет, не е само проблемот, а може би ете вешто ние сепак мора да знаеме, ајте фашизмот кој што живе ден денеска во различни форми, тие не се наивни, да кажеме, луѓе, не знаат, ги користат многу вешто сите тие, кажеме, дупки во законите, дупки во системот, во институциите, дека натамо слабостите и убаво и умешно. Мислам, дека ова има добра стратегија смислена од тие кругови. И мислам дека треба со време да се седна сите повикани институции, да се направи една добра анализа, една стратегија, за да се доведе во прашање. Ние нормално ништо, ја барем ја ништо против бугарите и бугарската зедница да имаат културни клубови потеф или не знам да не испомнувам толку големи, имаме бугарски дејци што се горде и светската историја и светската култура и така натаму, меѓутоа и тоа е страм, мислам, за бугарската нација што нас тука во Македонија не се презентира со најмрашните ликови од нивната историја и нивната култура. Тоа навистина не, прво не е фер према самите бугари во Бугарија, тоа ви да кажеме нови неофашисти, можеби што ги имаме во нова форма. не се фер према самите бугари, разбирате. Значи Бугарија стварно има толку културни вредности што може треба да се горде, а нас се представува со најмрашните фигури, така што не е фер и према нив, ќе кажам. Так.